Добро утро, криптоентузиасти. Ви сакам само неколку минути да поразговарам со вас во однос на тргување во bull market. Ово што очигледно гледаме моментално е практично почетни фази на bull market. Оние кои што гледат нашиот канал се сеќаваат, јас постојано зборував дека ќе дојдеме во ситуација во која што ќе имаме денови каде што коините буквално не запираат, така? Не само денови, некогаш дури и недели и месеци. Тоа може да го погледнете на пример во вчерашниот ден каде што имавме ситуација во која што имавме 3 или 4 коини во нашето портфолио кои што успеаат да преминат повеќе од 20% на својата цена. Дополнително го имавме рендер кој што успеа да постигне 40% и AGX односно Singularity Net негде околу 30%. Што сакам да кажам со ова? Ако беше тешко да направите трейд од типот на сега ќе го продавам коинот, а ќе го купам кога ќе направи корекција на пониска цена, замислете колку потешко ќе биде тоа да го направите сега. Односно ова ви го кажувам затоа што од инвеститорски point of view, така, значи доколку сте инвеститор на овој пазар, не морате да се секирате за тоа дали случајно коинот ќе направи корекција или ќе се придвижи нагоре. Односно се што треба да направите е да ги одберете правилните коини и доколку дополнително сакате да влезете на пазарот, ставате алокација кога ќе има корекција, така. За разлика од тоа, во оваа ситуација вие се ногете во момент каде што се обидувате да бркате, односно тргувате одредена цена на коин кој што е како вчерашната ситуација, значи вие добивте корекција во еден ден од некои 10-15%, а следниот ден добивте корекција нагоре од 40%. Значи кога тоа ви го правеле со не знам акции или не знам валути, ако тргувате, тогаш да, имате само разлика од неколку проценти, па не е некој голем проблем, така. Сте промашиле плюс минус 2-3% и не ви менува толку во портфолиото, така. Но ако вие сте направиле грешка да го продадете коинот кога имал корекција надолу, не знам, 10-12%, како што тоа беше ситуацијата со рендер вчера, и очекувате дека ќе проложи корекцијата, а следниот дел направил памп од 40%, тогаш вие буквално сте го промашиле тој коин. И ако веќе сега треба да го купите, сте ги избришале сите, така решено, добитки, односно профит кој што сте го имале во овој проект, така. Значи, оно што сакам да ви го напоменам во оваа ситуација е бидете внимателни, затоа што влегуваме во bull market. Тргувањето, посебно кога станува збор за криптосферата, е доста комплицирано кога се ногаме во вакви денови каде едноставно не можете дури ни да објасните зошто толку многу капитал влегува во проект. Некогаш дури нема ни соодветни вести за тоа. Едноставно се случува, некој проект почнува да се движи, навлегува FOMO на пазарот и имате практично огромен капитал влез во одреден проект. Дури и да нема соодветна вест, дури и да нема нешто битно како фундаментална причина поради која што и влегол овој капитал внатре. Така да, се што сакам да ви кажам е, кога веќе се ногаме во овој дел, кој што е најдобриот дел во bull marketот, тргувањето може да ве доведе во состојба на очај. Значи, она бркање на цената нагоре-надолу, кога знаете дека се ногаме во full-blown bull market, е иста ситуација како тргување кога се ногаме во full-blown bear market, каде што цените се движат екстремно брзо и високо во еден или во друг правец. Така да, повторно, бидете внимателни, јас не можам да ви кажам што да правите на пазарот, но ако веќе треба да оберете, барем во оваа ситуација, јас сега го би одбрал, едноставно да алоцирам што имам дополнително, кога гледам дека целиот пазар се движи нагоре, едноставно нема логика да се движите против струјата во оваа ситуација, односно против целостата насока на овој пазар. Така да уживајте, уште еднаш само ќе ме подсетам дека во истата оваа ситуација, кога имавме корекција, и практично добивме голема ликвидација поради енормната леверидж позиција на една или на друга страна. Оно што јас го направив беше алоцирање во оној проект кој што навистина верувам дека ќе има добар исход овој bull market, а дополнително значи тоа го на некој начин го оправдав на самиот себе си затоа што се ногеше во потенцијален breakout и нов all time high што уствари се случи, така. Значи, имате краткорочни и долгорочни причини поради кои што инвестирате во одреден коин во одреден момент. Гледате тоа да биде така направено и на тој начин да извадите најголем потенцијален профит од одреден проект. Така да, уште еднаш, значи, на крајот останува на вас што планирате да правите собственото портфолио, но би препорачал да бидете крајно препазливи, затоа што во bull marketот коините не чекаат. Значи, уште еднаш ќе кажам, може да се случи да чекате корекција и никогаш да не ја погледнете. Исто како што во оваа ситуација знаете и сами Герет Солово и баба му уште чекаат да купат биткоин на 15.000, така. Значи, не бидете Герет Солово и неговата баба, не чекајте биткоин или останатите коини да направат корекција до каде што вас ви се допаѓа.
Тука, ако веќе верувате во одреден проект, може би не е лоша идеја едноставно да влезете во него, без да чекате и се надевате дека ќе дојде до одредена цена која што вас ви е прифатлива. Како и да е, бидете внимателни, уживајте во најдобриот дел од булмаркетот и се гледаме во следното видео. Поздрав од CryptoGameG!